На 26 степени, колку што беа измерени во Битола денес во 11 часот, битолчани се разладуваа на Олимпискиот базен. Се разладуваа со сокче, сладолет, некои се сончаат, некои живеат под сенка. На базенот повеќе генерации, и млади и стари. Додека некои од повозрасните се одмараат под сенка, некои од нив пливаат. Секој ден доаѓам. Имам карта сезонска и ми чини задоволство базенот. Само мал е капацитетот за овој град, овој базен. Треба да има најмалку два. Ме разбирате, нас не личи да идеме дука, ама нема кај да. Јас сум на 75 годишна возраст. Најмалку два. А и ако проработи Стежево, тоа е Стежево идеално место, не знам зошто него. Во Македонија нема таков објект, како што е Стежево. Сега кога беше топло, топлотно брано, не, тука беше не можеш да помениш од народ. Сакаше народо разладување, сакало освежување. Јас повеќе би сакал реката, посебно Дихово, ништо не многу загадена река. Секој ден со какале, со стари пријатели, вака со друштвото овде, можете да изнимите и овде другарчината. Многу убав, прекрасен е базено, газдите се е убав, примерно убав, водата е поќе од чиста. Најбројни сте помладите кои живаат во сонцето и водата. Се забавуваат и се дружат. Како си поминувате, пливате? Убо, преубо. Колку останувате во текот на денот? Од кај 11, негде до кај 4-5. Ќе продолжите да доаѓате тука летото? Да. Па, на неделата еднаш. Ви се допаѓа овде, пливате, што да правите? Пливаме, скокаме и се е друго. Забавно ви е? Да. Еднаш на неделно, кој што кажете, да сакаш со него, идиме и најчесто седиме од 10:30 до кај 4:30-5 сата. Како најдобра забава на Олимпискиот базен, секако останува тобоганот.